За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите зеленчукова мусака. Коренот од пашканот го сечкаме на тенки парчиња. Морковите ги сечкаме на тенки полукругови. Главиците кромид ситно ги сечкаме. Доматот го сечкаме на коцки. Тиквичките ги сечкаме на кругови. Модрите патлиџани ги лупиме. Ги сечкаме на кругови. На кругови ги сечкаме и компирите. Потоа пиперките ситно ги сечкаме. Во две тави на оган ставаме масло да се загрее. Во едната тава го пржиме исечканиот кромид. Во втората тава ги пржиме круговите модар патлиџан. Испржените модри патлиџани ги ставаме на чинија обложена со хартија. Откако кромидот ќе омекне, го додаваме меленото месо. Откако месото ќе се испржи, ги додаваме парчињата пашканат, моркови, пиперки и домат. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Додаваме мешан зачин. Додаваме оригано. Огноотпорниот сад го попрскуваме со масло. Во него редиме од круговите компир. Врз нив редиме од круговите модар патлиџан. Потоа во садот редиме кругови тиквички. Врз нив го нанесуваме филот од мелено месо. Го прекриваме со преостанатите кругови тиквички. Потоа ги редиме и преостанатите кругови модар патлиџан. На крајот во садот ги редиме и преостанатите кругови компир. Посолуваме. Наросуваме мешан зачин. Додаваме и мелен црн пипер. Налеваме 250 милилитри вода. Го затвореме садот со алуминиумска фолија. Потоа го ставаме садот во рерна. Печеме 90 минути на температура од 200 степени. Ја отстрануваме фолијата. Во длабок сад ги кршиме јајцата. Ги матиме со жица за матење. Ја додаваме киселата павлака. Со црпалка со мешавината од јајца и павлака ја преливаме мусаката. На крупната страна од рендето во садот го рендаме кашкавалот. Го враќаме садот во рерна. Печеме уште 10 минути на температура од 180 степени. Ја сечеме мусаката на парчиња. Едно парче зеленчукова мусака ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со гранче магдонос и кришки домат. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 2 и пол часа.